Се заколнувам дека ќе се борам со сите свои сили за слободата на Македонија. Многу војводи, многу комити, но само еден бил наречен Енидже Вардарско сонце, апостол Петков Терзиев. Во лицето на македонците, овој војвода бил справедлив закрилник, стар комитаджија и борец против турските и грчките андартски главорези. Токму затоа македонскиот народ го закитил со псевдонимот што ја изразува целата благодарност и љубов – Сонцето. Долги години апостол војвода царувал во Енидже Вардарскиот крај и од неговата појава трепереле сите непријатели на македонскиот народ. Неговото име во народното сеќавање ќе остане врежено со златни букви како легендарен македонски војвода и Енидже Вардарски владетел. Приказната за него не води на југ кон Егејот, каде што легендата за Сонцето се уште живее. Движење од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, предводено од Македонската револуционерна организација, изфрлило на површина повеќе херои и легенди. Типичен пример за тоа е апостол Терзиев Петков. Апостол Петков Терзиев, познат и како Енидже Вардарското сонце, е една од најспецифичните фигури во македонското ослободително движење од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Човек кој што е прифатен со респект во времето кога делувал, кога бил жив се уште, а и денеска. Апостол Петков е роден 1869 година во село Бојмица, кој што тогаш административно припаѓа кон Гевгелиската каза, но всушност тоа е дел од пошироката област Бојмија во оној дел од Македонија кој што се наоѓа јужно од Гевгелија, а десно од реката Вардар, сместено во пазувите на Пајак планина. Таму поминувала железницата 1883 година и потоа тука се наоѓате и Енидже Вардарското блато, Пајак планина, така да тоа е еден познат терен каде што можело да се развијат и револуционерно движење. Апостол немал можности да се школува. За него школа биле неговиот дом и неговото село. Тој потекнува од непокорното ајдучко и револуционерно семејство Терзиеви. Неговиот постар брат Митре бил ајдук во Пајак планина. Митре бил учесник и во Кресненското востание. По Кресненското востание Митре се враќа во својот роден крај и ајдукувал по Пајак планина. Растејќи во таква семејство, каде што тајноста морало да биде на ниво, кога братно Митре доаѓал од време на време во нивната семејна куќа, тој и неговиот брат со респект го гледале својот постар брат како доаѓа со пушката, со ајдоската или униформата што имал како војводска. И уште тогаш кај ними се создало мит да и нивниот брат станал просто легенда, лик, и во него помислувале дека е нешто како што бил на времето Крали Марко. Со поддршка од татко му и од нивни семејни пријатели, апостол се вработил како чувар на железничката линија Скопје-Солун, која врвела недалеку од неговото село. Потоа станал возач на дресина и го возел австрискиот инженер Опел.
Неговата работа на железницата му овозможила уште подобро да ги осознае состојбите во кои се наоѓал неговиот народ во турската држава. Она идеја од порано да собери пари, да купи оружје и да стане како брата си војвода, макар и ајдутски, сме се остварило некаде 1892 година, една година пред основањето на Македонската револуционарна организација во Солун. Тој продал голем дел од нивното семејно стадо, овци можеби 100, и со парите купил оружје и тргнал по стапките на својот најстар брат. Така, ајдучката дружина на младиот и нов Арамбаша Апостол, добро познавајќи го теренот и луѓето во реонот од Гевгелија до Воден, успешно ги прогонувала и им се одмаздувала на познатите деребеи турци и особено на лошите албанци за нивните направени зулуми кон народот. Низ Бојмија во тоа време се појавила уште една ајдучка дружина, предводена од арамбашата Ванчо Орџанов, познат како Иванчо Карасулијата. Тие делувале на неколку години во тој терен, без да знаат дека веќе во Солун, една година пред тоа е основана Македонската револуционарна организација. Заедно ајдукувале, односно го штителе народот од нападите на и неправедностите и на турската власт и на турските војски. Двајцата обстојуват како ајдути до 1897 година. Меѓутоа, токму тогаш, тие се ангажирани лично од Дамјан Груев за потребите на Македонската револуционерна организација. Во почеток, организацијата прибегнува кон ангажирање на луѓе од стар ајдутски профил, од едноставна причина што тоа се први престрашени луѓе кои што се одметнале од државата и се подготвени и физички и психички на илегалниот живот во планината. Откако се слушнало за нивната успешна дејност во овој дел од Македонија, Даме Груев побарал средба со апостол Терзиев и му се обраќа со многу убави зборови. Бај апостоле, сакам со вас да зборуваме. Вие би сакале и понатаму да бидете војвода, но сега на организацијата. Апостол веднаш донел одлука да влезе во редовите на организацијата. Наскоро тоа придонело кон организацијата да се придружи и Иван Карасулијата. Истиот ден тие биле покрстени од свештеникот Стамат Танчев. И многу голем печаток му ставило покрстувањето што го извршил свештеникот Стамат, кој што зборувајќи му врз Библија, Евангелие, Свето писмо и со кама и со револвер, повторувајќи зборовите дека треба да се борите за Македонија и дека ако евентуално погрешите, треба да знаете дека ќе бидете погубени со оваа кама и со овој револвер. И всушност, тие двајцата ја сочинуваат и се водачи на првата чета на Македонската револуционарна организација во Солунскиот вилает воопшто. Зарем македонецот не е човек за да живее слободно? Зарем македонецот не е слободен за да го дише чистиот воздух и да му се радува на животот како што му се радуваат другите слободни народи? Така апостол ја заменил ајдучката активност со апостолската. Во таа смисла, тој сериозно се зафатил со посветување на народот и со ширење на организационата мрежа. Најголем проблем во тој однос представува нивната непокорност, нивната недисциплина, а тоа го манифестирале во 1898 година, кога двајцата го извршиле киднапирањето на Туран Бек, некаде околу селото Костурино, Струмичко денес, значи на патот помеѓу Валандово и Струмица, и за овој откуп добиле 2000 лири. Намерата на таквите откупи, кои што биле поддржувани од организацијата во тоа време, всушност е парите да се внесат во касата на организацијата и со тоа и овие средства да се искористат за натамошно вооружување на населението и купување на оружје за потребите на организацијата. Меѓутоа, во случајот Иван Карасулијата одбил да ги даде и да ги внесе овие средства во касата на организацијата, дури по известно натегање и преговарање, а посредникот бил Аргир Манасиев, како на подсмев внеле само 400 лири во касата на организацијата. Тоа е причината поради која што двајцата
за кратко време ја изгубиле довербата во Централниот комитет и од тој период организацијата ќе настојува на одреден начин да ги дистанцира од македонското револуционерно движење, при тоа не сакајќи да примени крајни мерки кон нив, иако имало и такви размислувања дури за нивна ликвидација, меѓутоа со оглед на фактот дека тие во меѓувреме покажале невидена храброст на теренот со ликвидација на одредени моќни насилници, ајдут и други одметнати и така натаму, значи на своевиден начин пак се појавувале како заштитници на обичното селско население и во таа смисла организацијата не сакајќи да ги изгуби, била толерантна, сепак ја толерира нивната дејност, но од друга страна им праќа емисари кои што всушност треба да ги превоспитат и да ги дисциплинираат. Во тој поглед огромни напори вложил Михаил Апостолов Попето. Тој е всушност човекот родоначалник воопшто на Четничкиот институт на Македонската револуционерна организација во Солунскиот вилет. Откако војводата Иван Карасулијата преминал на страната на Врховниот македонски комитет во 1902 година, Апостол добил наредба од Централниот комитет да ја разоружа четата на Карасулијата. Меѓутоа Апостол Петков, знаејќи го добро војводата Иван и сметајќи го за вреден борец, вешто одбегнал да ја спроведе оваа наредба. До Илинденското востание, војводата Апостол Петков Терзиев со својата чета дејствувал во Енидже Вардарско. Пред Солунската провала во 1901 година, како секретар на четата на војводата Апостол Терзиев, бил назначен Аргир Манасиев. Подоцна Манасиев формирал своја чета, но и двете чети соработувале заедно на теренот, посветувајќи се на апостолската работа за ширење на ослободителната идеја меѓу народот. Апостоловата чета првпат се судрила со турската војска во 1897 година во близина на село Грубевци и притоа успешно ја разбила противничката војска без ниту една жртва на своја страна. Овој настан го подигнал духот и моралот кај населението. Потоа следеле битките во село Горгоник, кај селата Бераковица, Либјахово и Тушилово. Потоа заедно со четите на Крсто Асенов и Трајко Јотов кај селото Постол. Но од сите најболна за четата на војводата Апостол била битката во родното село на Апостол, Бојмица, на Великден 1901 година. Со 40 востаници дошол во своето родно село. Може би сакале и да го прослават и Великден, но биле предадени. Тоа е наше предавство. За тоа што биле предадени, затоа што Аскер доаѓал од повеќе места во неговото родно село, бил обавестен од еден турски ага. Видете, тој имал пријатели меѓу турците. Откако дознал дека голем турски Аскер Баши Бозук го садисало неговото родно село, пред него постоеле две можности. Или да го напушат веднаш селото, или да се борат, да дават отпор. По оваа битка, авторитетот на војводата Апостол Петков, а со тоа и на организацијата во овој крај, пораснал уште повеќе, со оглед на фактот дека четата, иако била малубројна и опколена од сите страни со многуброен Аскер и Башибозук, во две куќи каде што била сместена, не само што успеала да се извлече, туку и да му нанесе на противникот тежок пораз. И интересно е тоа што овој судар дури е регистриран и нотиран во весникот, во официјалниот весник на тоа време на организацијата Слобода или смрт, кој што е редактиран од Пејо Јаворов. Брате, колку крв се пролеа, а Македонија уште не е слободна. Многу кодоши, војводо. Напуштајќи го селото, тргнувајќи по Пајак планина, со својата чета, од тие што останале, рековме, најголем број останале живи, дижејќи се нагоре, солзи му течеле на војводата, а не сакал сепак да востаниците негови да го видат, да видат неговата слабост, како војводата плачи. Тој плачел не само за смртта на брата си, својот братовчет и своите останици. Плачел зошто, работејќи толку години во овој крај, сепак не успел да се справи со предавниците.
Како последица на ваквите инциденти, покрај жртвите се јавувале и провали на организацијата. Тоа се одразувало негативно врз нејзиниот развој, конспирација, ширење на организационата мрежа и подготовка за востание. Во Енидже Вардарско најмногу се почувствувале последиците од Валандовската провала, која почнала во декември 1899 и од Солунската провала од јануари 1901. Провалите ги принудиле голем дел од легалните раководители на организацијата да преминат во илегалност. Во Бојмија, по бројните провали, особено по судирот во село Бојмица, се стеснувал просторот за движење на револуционерните чети, поради што војводата Апостол, заедно со своите четници, бил принуден, додека да се подсмири ситуацијата во областа, да замине за Бугарија. Зарем македонецот не е човек за да живее слободно? Зарем македонецот не е слободен за да го дише чистиот воздух и да му се радува на животот како што му се радуваат другите слободни народи? Во пролетта 1902 Апостол Петков Терзиев повторно се вратил во својот револуционерен реон. Во текот на таа година тој извршил масовно покрстување на населението од цела Бојмија и Долно Повардарие. Во подготовките на организацијата пред востанието, една од многуте важни задачи за неа и за нејзините војводи била и борбата со недостатокот од оружје. Во совесното подготвување на предстојното востание, Апостол Петков, како еден од војводите на организацијата, заедно со своите соработници преземал мерки за снабдување со оружје, муниција, експлозив, друга опрема и храна. Апостол успешно го раководел Реонскиот револуционерен комитет во пресрет на Илинденското востание. За таа цел, тој го поделил реонот на 4 подреони, со пунктови и со началници. Кон крајот на јули 1903 година на просторот на Енидже Вардарско се префрлили значаен дел од четите кои што действувале до тогаш во Кукушко под водство на Крсто Асенов и нивната намера е заедно во содејство со Аргер Манасиев од Гевгелиско, со Апостол Петков од Енидже Вардарско и така натаму да подготват заеднички план за действување во текот на престојното востание. Се разбира, во овој регион е прифатен концептот што го заговарал претходно Гоце Делчев, кој што веќе е покоен, а тоа е да не се предизвикува и да не се води насранието во масовно востание, туку да имаме засилени судири на четите со османските војски таму каде што е можно и повремено да се изведуваат одредени атентати по стратешки позиции, особено по пругата Солун-Скопје. Тоа е значи главна тактика која што треба да се проведува по Солунскиот округ. Непосредно пред избувнувањето на востанието, четата на Апостол се сретнала со четата на Солунскиот окружен војвода Крсто Асенов, која била принудена да го напушти Кукушкиот револуционерен реон. Четите на Апостол Петков и на Крсто Асенов се договориле за заеднички операции во очекуваното востание. Двете чети се сретнале во селото Корнишор и тука се одвил еден свечен чин на осветувањето на двете знамиња револуционерни на двете чети. Знамето на Кукушката чета, предводена од Крсто Асенов, го носела неговата вереница Ана Малешевска, која што се движела заедно со четата. Во тој свечен чин, Крсто Асенов добил инспирација и одлучил во истиот ден, значи во истата црква, да се венча со својата вереница Ана Малешевска. Сакал на еден романтичен начин и да ја озванечи својата врска со Ана Малешевска, гледајќи во тоа една символика, меѓутоа еден дел од четниците кои што не ја сватиле поентата на Крсто Асенов, исценирале незадоволство, а потоа дори го ликвидирали војводата Крсто Асенов. Оваа загуба на војводата ги пореметила плановите за преземање на заеднички оперативни акции на четите на војводите Крсто Асенов и на Апостол Петков. Тоа негативно се одразило и врз текот на востанието во целата околија, бидејќи Кукушката чета не била способна за операции, а четата на Апостол донекаде го изгубила до тогашниот кураж и елан.
По загинувањето на Крсто Асенов, сепак апостол Петков продолжува да действува на просторот до Енидже Вардарско, особено во полите на Пајак планина. При тоа имал повеќе судири со османските власти, почнувајќи уште од почетокот на востанието, па практично до крајот на 1903 година. Апостоловата чета на 28 јули по стар календар го нападнала турскиот гарнизон во село Крива и го принудила да се повлече во Гумендже. Следниот ден го нападнале турскиот гарнизон и Мудурлукот во Гумендже. По 2 часа жестока битка се повлекле пред бројниот аскер без да му нанесат посериозни загуби. Со оглед на тоа дека во Гуменџиската околија не постоеле други турски војски, целата околија се сметала за слободна. Во време на Илинденското востание војводата апостол Петков Терзиев имал и други судири со турските војски. И тоа кај селата Рамна и Голата Чука. Една од најкрвавите и најуспешните битки е битката кај местноста Гандач, Гуменџиско, одиграна на 12 септември 1903 година. Тука се бореле обединетите чети на војводите апостол Терзиев, Иван Карасулијата и дел од Кукушката чета предводена од војводата Гоце Несторов. До битката дошло откако војводите апостол Петков и Иван Карасулијата напишале 2 писма и ги испратиле до турските кајмаками во Гевгелија и во Енидже Вардар. Тие ја повикале турската војска да дојде на Мегдан кај местноста Гандач, за да се ги одмерат силите со востаничките чети. 3 дена откако го напишал писмото, тие пристигнале на Гандач, добро ја знаеле територијата, секоја педа на тоа место, дури и секоја карпа, секој камен, дури и потоците, дури речината, дури и дрвата кај што можеле да се склонат. Биле 130 души на број. Аскерот дошол 1200 души, дури меѓу другото и конјаница. Поставувајќи засада и на некој начин доведувајќи ги во ситуација на клешта, османските сили кои што дошле на Гандач да се пресметат со нив, имаат огромни загуби, како во убиени, така и ранети. Недобро пресметале, конјаницата не можела добро да делува на тоа редесто место и таа најмногу дала тука жртви. Од Аскерот околу 180 души биле ликвидирани, сгинале. Додека во битката востаниците кои што добиле добро наоружани, добро го знале како што кажа теренот, многу малку жртви дале. Се знае дека единствена жртва е тоа што го изгубиле едно од најпознатите кукушки револуционарни лидерски знамена. А четата на апостол Петков и Иван Карасулијата прик вечер на Јуриш се избегли од местото со минимални загуби. Значи тоа е една многу печатлива битка. Таа битка многу позитивно одјекнала во средномакедонскиот народ, затоа што 130 души да се спротивстават на востаници од 1200 души е за респект и тогаш и денеска. Така да ова битка се зборува и е опишана во многу народни песни. Битката во Гандач. На Гандач планина малихери пукаа како моми пееја. Апостол си седеше, команда си даваше. Еј, вија момчиња, ретко фрлајте. Ретко фрлајте, само в месо гледајте. Војводата апостол Петков Терзиев со својата висока интелигенција, проникливост и воено-техничка способност ја согледал и можноста за искористување на Енидже Вардарското блато во функција на револуционерно-ослободителната борба. Кога Пајак планина станувала несигурна, а полето ќе поцрнеело од Аскер, апостол, како некој цар од приказните, исчезнувал во своето блато. Во даден критичен момент, овде можеле да се засолнат оперативните чети, да се направат складови за храна и други потреби на четниците и во релативно поголем мир и сигурност да се лекуваат ранетите четници.
Како и многу други македонски војводи, и апостол Петков по Илинденското востание заминал за Бугарија. Меѓутоа, она што го согледал и почувствувал во Софија, длабоко го разочарало. Поради тоа, набргу во февруари 1904 година, се вратил назад во Енидже Вардарско, посветувајќи се на возобновување на раздробената организација по востанието. Македонецот не жали што ќе загине од куршумот на непријателот и спремен е да го прави тоа се до денот на неговото конечно ослободување. Жално е што пред очите на цивилизирана Европа македонецот и понатаму робува. За разлика од многу војводи кои што во текот на 903 година дејствувале за време на востанието, а од кога османските сили преминале во офанзива, ја напуштиле територијата на Македонија и заминале во Бугарија или на други места, апостол Петков е еден од малкуте такви кој што останал на теренот за да ја одржува кондицијата на македонското население и воопшто да покаже дека и понатаму продолжува да функционира македонската револуционерна организација на овој простор. Тоа е време кога тој најчесто дејствува заедно со Аргир Манасиев. За да му покаже на населението дека неговата чета се уште е тука да го штити народот, дека апостол војвода е со него, дека ослободителната борба продолжува, влегувал во ризик и се судирал со Аскерот. Она што е интересно и впечатливо за 904 година, вреди да се одбележи фактот дека по Илинденското востание големите сили и наметнале на Османската империја и ги наметнале мирштерските реформи со кои што наводно треба да се подобри положбата на македонското население, и во тој контекст е предвидена и амнестија на сите учесници во востанието. Во една таква констелација преку дипломатскиот кор во Солун е испратено писмо и до апостол Петков да ја напушти Телното движење, таа решила тоа да го постигне со нелегални насилнички средства, со вооружените четнички акции на андартските чети. Во таа смисла, апостол Петков Терзиев се јавува како голем борец и против андартските чети. Со неговото дејствување против грчката пропаганда, тие ќе го вбројат како еден од најголемите непријатели. Во обид да се ослободат од него, грчките пропагандисти повеќе пати испраќаат потери за ликвидирање на апостол. По Илинденското востание во 1904 година на територијата на Македонија започнува и еден друг процес, тоа е процес на уфрлање на чети од надвор, почнува да дејствуваат српски, грчки и бугарски чети, кои што имајќи предвид дека македонското револуционерно движење, македонското прашање може да го издигнало фактички на едно друго ниво, тие сега поучени од она што представува и реформи на големите сили, настојуват да ја развијат својата пропаганда во Македонија и да му покажат на светот дека таа е дел од нивните земји, од нивната традиција, култура и историја. Нели, сето тоа се прави согласно нивните територијални претензии кон османското наследство на овој простор, во чиј центар се наоѓа Македонија. И ете, ако во предилинденскиот период нивната пропаганда главно беше насочена кон
чините за дотичното убиство. Неговите писма, напишани со тон на властелин и законски заштитник на бедните и угнетените, честопати биле упатени до чифликчиите и мудурите во околијата и до кајмакамот во Енидже Вардар. Апостол се јавувал во улога на голем заштитник на својот народ и со издавањето на една наредба во 1905 година, со која им се забранува на албанските бегови да ги користат селските пасишта за своите стада, апостол наредува пасиштата да се користат исклучиво за стадата на селаните. Неговата намера со оваа мерка била големите земјопоседници да почнат да ги продаваат своите чифлици. Андарството се јавило во овој дел од Македонија како резултат на тоа што дотогаш грчката пропаганда се повеќе и повеќе имала неуспеси, не можела преко Цргатската патриаршија и преко своите владици и на друг начин да има успех во овој дел од Македонија. Таа се обидела со вооружени чети, главно на грчки воени лица или тие што ќе ги придобиле или што ги плателе со пари да делуваат за да она македонско население кој што било патриаршиско да го задржат во редовите на патриаршијата. Така да дојде многу немилен настан. Оние што били патриаршисти, тие да ги сметале за своја партија, за грчка партија, а тие што ја прифатиле бугарската екзархија, екзархистите, да ги сметат за своји противници. Во овој судир, во овој дел од Македонија, апостол Петков Терзиев бил прекрасен борец, затоа што после Илинденското встание тој повеќе имал судир со андарските чети, одошто што имал со турските чети, затоа што андартите се покажале поголеми борници против македонците, некои турскиот аскер. Во една таква констелација која се обидува да ја воспостават својата мрежа на територијата на Македонија, токму грчкиот консул од Солун се обидел преку посредници да го ангажира апостол Петков, ветувајќи му оружје и финансиски средства, доколку премине на грчка страна и доколку продолжи да се бори во Македонија во интерес на грчката кауза. Апостол Петков всушност станал најголемиот противник и борец против грчките андарски чети, кои што на овој простор вршеле секаков терор врз локалното македонско христијанско население. Во тој контекст апостол Петков води многу борби и судири со грчките андарски чети, а главниот театар на овие борби е токму Енидже Вардарското блато. До Илинденското востание, главна воена база на револуционерите од Бојмија била Пајак планина. По востанието се создала уште една слична таква база, која станала позната и надвор од Македонија. Тоа е базата создадена во Енидже Вардарското езеро, или познато како Пазарското блато, односно ѓоло. За да може револуционерите подобро да функционираат, тие изградиле неколку наколни коливи, сокриени внатре во трските во самото езеро. Првата колиба била подготвена во местноста Оджова Дема и на барање на војводата Апостол била претворена во болница. Тука, за почеток, биле сместени 6 ранети комити. Движењето и снаоѓањето во просторот меѓу високите трски низ блатото воопшто не било едноставно. Следната колиба била изградена кај местноста Карачувка и била наречена Џамли колиба, поради тоа што имала стаклени прозорци. Во оваа колиба бил сместен штабот на војводата Апостол Петков Терзиев. Блатото го претворил во еден вистински бастион, во кој што подоцна ќе се одвиват најинтересните епизоди од македонската револуционерна борба. Базите на војводата Апостол Петков во ѓолот биле напаѓани и од турскиот аскер и од андартските чети, но никогаш не биле освоени. Кон крајот на 1904-та Апостол заминал за Бугарија, за да се снабди со оружје и со други потребни материјали за својата револуционерна околија. А кога зборуваме веќе за битките, ние знаеме уште една битка после Илинденското востание, таа е година и половина нешто подосна, таа е од 1 март 1905 година, кога војводата заедно со гевилискиот војвода Сава Михайлов Савата се враќаат од
од Софија со 18 товари наоружани со оружје и муниција, натоварени на којни, на маски, на магарина, на кобили, но биле предадени за жал предавство. Тоа е многу лош момент во нашата национална историја и биле пресретнати од бројна аскер кај местото Смол, Ѓеѓелиско. За разлика од Гандачов, да немале таква убава место положба, целодневно имале како се вика ова бои и скоро целата чета на Ѓеѓелискиот војвода тука настрадала и дури на крајот Ѓеѓелискиот војвода Савата, за да не падне жив во раците на аскерот, си го одзел животот со отров, но за среќа на војводата Енидже Вардарски, тој еден негов останик успеал да се спаси. Можно интересно е што многу брзо после овој судир се појавиле разни информации и шпекулации во врска со настанот што се случил кај селото Смол. Се споменува дека во овој судир загинал Леонид Јанков, понатаму се споменува Иван Карасулијата, но најчесто споменувана личност како сигурно загина тука е апостол Петков. Интересно е таа приказна, дали апостол загинал или не во судирот кај Смол, се провлекува дури до 1907 година, иако тој понатаму продолжи да функционира на теренот. Дури во дипломатскиот кор во Солун се создаде една фама дека во овој регион постои некој псевдоапостол кој всушност, криејќи се зад ликот и храброста на вистинскиот апостол, испраќа писма од негово име, се со цел за да се одржува моралот кај населението дека нивниот локален херој, дека нивниот јунак апостол не загинал. Војводата апостол Петков во својата база во Енидже Во неговата книга Исповед на еден македонски четник, за храброста на македонските четници ќе запише: тие не веруваа во утешието на духовното посмртие. Умираат со ниту малку помала драматичност од првите маченици на христијанството. Треба да се одбележи како рекорд дека никоја чета не му се предала на непријателот, иако за такво нешто секогаш имало предлог. Многу ретко некој четник бил жив заробен. Тешко ми е да наведувам факти без да се вознемирувам, но можам да соопштам цела листа од оделни четници од една обколена чета кои, откако ќе видат дека не им останува друго средство освен да се предадат, самите си ставаат крај на своите животи со својот последен куршум. Алберт Сониксен го опишал секојдневниот живот на војводата апостол Петков велејќи: живеалиштето на апостол наликуваше на чифлик. Во езерото пливаа питоми птици, гуски, шатки, а околу трите колиби скитаа пилиња, кокошки, овци и кози. А имаше и еден овен, късметот на четата. Ми раскажаа дека тој овен беше чудесен другар во ноќните походи. Често одел напред, на чело на колоната, пред војводата. Знаел неочекувано да застане на патот, да удри во земјата со предните нозе, што било знак на предупредување дека на патот некој има, пријател или непријател. На таков начин овенот многу пати ја спасил четата од изненадување.
До војводите во ѓолот стигнале поплаки од селаните од селата западно од езерото, кои добиле писма од андартите со заканувачка содржина, подпишани од андартскиот капетан Костас Агритас. Кога Агритас преминал од зборови на дела и ги нападнал селаните во селата Света Марина и Голо село, во нивна одбрана и заштита тргнале комитите од ѓолот. Како база и поддршка на андартите било селото Ниси, од кое и некои селани заедно со андартите учествувале во нападите на Света Марина и Голо село. Поради тоа, војводите Лука и Апостол биле принудени да се одлучат да го запалат селото Ниси. Четниците им пружале голема помош на селаните да се извлечат, да го спасат својот добиток и друг имот и да останат со што помали последици од пожарот. Опожарувањето на село Ниси ги натерало турците да преземат такви мерки против ѓолот, што во догледно време ги оневозможило контактите меѓу колибите и селата. Зарем македонецот не е човек за да живее слободно? Зарем македонецот не е слободен за да го дише чистиот воздух и да му се радува на животот како што му се радуваат другите слободни народи? Во октомври 1906 година Апостол добил абер од енидже-вардарските големци дека доаѓа некој роднина на султанот Абдул Хамид и се интересира за Апостол и бара да го посети во неговата база. Тоа било малку чудно за Апостол, затоа што од страна на турските власти тој нели бил сметан за разбойник, за опасен човек. Војводата ги собрал на советување своите десетари и од нив добил поддршка да се сретне со високиот гостин. Пред да донесе одлука, се посоветувал и со Сониксен. За Апостол било малку чудно како од него, кого што и европејците го сметаат за разбойник, еден член од султанското семејство не се плашел за својот живот. Тој се чудел како дојдениот не го сметал за разбойник. Сепак, на Апостол му било сосема јасно дека гостинот доаѓал за да го подкупи, како што веќе еднаш се обиделе да го подкупат со помош на сопругата. Сониксен исто така му дал подршка да го прими гостинот со зборовите: нека дојде. Замисли ако напишам дека еден делегат на султанот се сретнал со вас. Со тоа ќе му го дадам најдобриот доказ на светот кои сте вие, какви се четите во Македонија. Сакал да го придобие, да се откажи од редуцираната дејност, дури му понудил 20.000 лири да се откажи од редуцираната дејност и да замени некаде во Европа и тамо богато да живее. Меѓутоа, војводата не сакал да ја прифати неговата понуда, затоа што знаел дека тоа не е тоа што се борел, а му одговорил дека со тие пари подобро султанот да го слободи, да ја слободи рајата, слободно да живее, него ли вие тоа мене што ми го нудите. Дури бил поканет да оди во Стамбул, во престолот на султанот, или да биде на овој султански роднина, да биде гостин, но се разбира дека тоа Апостол, војводата Апостол не го прифатил. Неспорно, ова е превземено од други разузнавачки причини, со цел да се види начинот на преживување на четата на Апостол Петков, за да потоа османските власти превземат пожестока акција координирана со грчките андарди за негово истерување од блатото. И навистина, 2-3 месеца после тоа следеше жестока османска офанзива. Кон крајот на 906 започнува еден покоординиран притисок на османските војски врз блатото, но тука се во исто време и грчките андарски чети и тие напаѓат од сите страни врз Апостол Петков. Така што веќе во почетокот на 1907 година по еден жесток притисок и целосното уништување на едно негово одделение од 10 луѓе во блатото, самиот Апостол Петков е принуден дефинитивно да го напушти блатото и да се пресели во Пајак планина. На тој начин, по една долготрајна војна на два фронта, војна против османските војни сили кои што имале официјално 120 милиметарска артилерија, кои што подготвили специјално бронирани, односно оклопни лодки, и на друга страна
сиот андарски потенцијал, значи дури по 3 години успеале да го протерат од Енидже-Вардарското блато. За време на младотурската револуција во 1908-та, која влеваше надеж за демократизација на земјата и за подобрување на состојбите, четите на организацијата го положиле оружјето и свечено влегувале по населените места. За време на младотурската револуција 1908 година, апостол Петков Терзиев, како и многу други војводи, скоро сите војводи од Македонската револуционерна организација, се легализирал со својата чета. И тоа е еден процес во кој што сите поверувале дека Османската империја се преродува, дека нешто ново ќе се случи и затоа најголем дел од револуционерните чети кои што действувале на просторот на Македонија, користејќи го моментот на привремената слобода, влегуваат на разни начини, со четите триумфално парадираат се, фотографираат се, држаат митинзи и така натаму. Апостол Петков со својата чета влегува многу церемонијално и театрално во Енидже-Вардар, влегува со пајто, придружен со музика, честопати го терал деновите додека престојувал легално во Енидже-Вардар, движејќи се по улиците, населението и да ја свири неговата песна која што е создадена за време на неговиот живот, Абребај по столе, каде што тој е опеан како Енидже-Вардарско сонце. Едно е што сметале тие, меѓутоа сосема е друго со што е изведена младотурската револуција. Всушност, младотурската револуција најчесто се гледаше досега како на некој позитивен чин во ситуацијата во Македонија, меѓутоа таа револуција е превземена се со цел за да се спречи откинувањето на Македонија од Османската империја. Апостол повторно, значи, се повлекол од легалност и заминал за Бугарија, каде што не се задржал долго време, не бил задоволен од многу состојби, формирал таму друга чета и во 1910 година повторно, значи, се враќа со чета, со оружје, се враќа на својата револуционерна дејност во својот роден крај. Поради неговата оданост и посветеност на револуционерната борба, со голема храброст и троштина, умешност и извонредна тактика да го штити населението во својот округ од сите непријатели и незгоди, и поради големата сигурност што се влевала кај населението со неговата активна присутност на теренот, најчесто бил нарекуван Енидже-Вардарско сонце, а Алберт Сониксен го именувал како македонскиот Робин Худ. Животот на војводата апостол Петков Терзиев завршил на 2 август 1911 година на тажен начин. Тој бил предаден на турските власти и заедно со војводите Ѓорги Касапчето и Васил Пувката загинале кај селото Крушари, Енидже-Вардарско. За жал се остварило предчувството на славниот војвода. Мене не ми е страв, бре моја дружино, мене не ми е страв од андартите, ниту ми е страв од турскиот аскер. Најмногу ми е страв, бре моја дружино, најмногу ми е страв од другарите, со тие што пијам и заедно спијам. Апостол Петков Терзиев е едно од најкрупните имена во нашата национална историја кога станува збор за овој дел од Македонија. Опе многу во народните песни. Апостол Петков Терзиев бил многу храбар, иако не школуван, неграмотен, тој природно се оспособил да биде водач, да го предводи македонскиот народ, секогаш бил праведен. Човек неук, кој што до крајот на животот останал неписмен, меѓутоа со своите подвизи на теренот, со начинот на преживување, првин на теренот, а потоа и преживувањето на големиот број на битки и судири со османските војски и со грчките андарски чети,
во централниот јужен дел на Македонија, навистина создал мит, создал легенда од себе, кој што ја почитувале и респектирале сите однадвор. Војводата Апостол Петков Терзиев со целокупната своја посветеност на македонското ослободително движење и македонското револуционерно движење, значи може да се каже дека има големо значење не само за роднокрајната историја, туку за македонската ослободителна приказна. Зарем македонецот не е човек за да живее слободно? Зарем македонецот не е слободен за да може да го дише чистиот воздух и да му се радува на животот како што му се радуваат другите слободни народи? Македонецот не жали што ќе загине од куршумот на непријателот и спремен е да го прави тоа се до денот на неговото конечно ослободување. Жално е што пред очите на цивилизирана Европа македонецот и понатаму робува. Нека крвта на тоа невино население продолжи да се лее пред Европа. Посочетенија правдината, каде и кај кого е?